Почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во најновото издание на контактната емисија Мој термин, заедно со мене Огнен Јанески. Денеска ќе разговараме за она што и пред малку во очите истото го разговаравме, кратенката на очи во очи секако е очите, без разлика, но истовремено ќе го вметнеме и оној дел кој што се однесува на Комисијата за измени и дополнување која што заседаваше по однос на продолжувањето на конститутивната седница. Предлогот за председател на Собранието. Со оглед на тоа што и колегата Младен Чадиковски претходно во дневникот во 17 часот ви најави емитување на изјавите на Оливер Спасовски и на Илија Димовски како представници на СДСМ и на ВМРО ДПМНЕ, одиме веднаш во продолжение со нивните изјави, па ќе се вратиме во студиото. Завршиме со координацијата во Собранието. За жал морам да констатирам дека немаме поместување во однос на одблокирање на состојбите во функционирањето на законодавниот дом, најголемиот представнички дом на граѓаните на Република Македонија. Знаете дека побаравме да биде продолжена седницата, иако спротивно на деловникот беше побарано од Трајко Вјановски да се достави барање писмено со 61 најмалку подписи, доставивме барање со 67 подписи за продолжување на конститутивната седница. Веднаш после тоа излезе ново барање од страна на ВМРО ДПМНЕ во однос на условувањето дека мора да има 6 члена во Комисијата за избори и именувања врз основа на процентите, односно застапеноста во Собранието. И тоа е прифатено. Откако и тоа беше прифатено, се поставува уште еден услов, сега председателот на Комисијата за избори и именувања да биде од ВМРО ДПМНЕ. Ако тоа не се случи, нема да имаме продолжување на конститутивната седница и избор на председателот на Собранието. Тоа уште еднаш покажува и докажува дека ВМРО ДПМНЕ спротивно на сите демократски принципи ја узурпира Република Македонија, ги узурпира институциите. Изборот на Комисијата за избори и именување се прави во Собранието на Република Македонија. И Собранието на Република Македонија одлучува за тоа кој ќе биде член, односно председател, заменик председател, членови и заменици членови на Комисијата за избори и именување, како и на сите други работни тела. Тоа е пропишано во деловникот на Собранието на Република Македонија, исто така како што е одлучено дека и пратениците во Собранието на Република Македонија одлучуваат за тоа кој ќе биде председател на Собранието на Република Македонија. Досегашната пракса на работа во Собранието на Република Македонија во последните 25 години говори дека председател на Комисијата за избори и именување секогаш е од најголемата пратеничка група во Собранието, без исклучок. Нема исклучок во досегашните 25 години, прва работа. Втора работа, бројот на пратеници, членови во комисиите не е милост или добродател на една партија спрема друга, туку е одлука на граѓаните, врз база на екзактна математика, на прецизни бројки. Значи, соодносот 6-5-1-1 не е заради задоволството на СДСМ да покаже гест, туку е последица на изборните резултати од 11 декември минатата година. Така да соодносот нити беше, нити може да биде предмет на разговор, заради тоа што тој е екзактен и се применува наназад со години. Исто така, председателското место во Комисијата за избори и именување секогаш без исклучок припаѓа на најголемата пратеничка група. Ние сме спремни, ако има договор, уште утре да ги тераме следните постапки и следните процедури во работата на Собранието. Така, тоа се и најновите информации по однос на она што се случува во Собранието на Република Македонија, практично координацијата на Комисијата за измени и именувања, кои што се однесуваат на изборот за председател на Собранието, за кога што и треба да продолжи конститутивната седница после 9-тите предвремени парламентарни избори, се ке најавата е дека ќе продолжи утре во 12. Како ќе се врши разврската, останува да почекаме до утрешниот ден по однос на ова со Собранието.
студиото. Темата за која што разговаравме ние во претходното издание се однесува на тоа дека Хан даде поддршка на 67-те пратеници за формирање нова влада, а додека пак председателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов му ја откажа средбата. Во поглед на тоа, јас би предложил да ги преслушаме уште еднаш изјавите кои што досега ги дадоа лидерите на движењето Беса, како и на АЗА, односно Алијансата за албанците, а тоа се Билјал Касами и Зијадин Села, со чиишто средби со еврокомесарот Јоханес Хан завршија. Да ги проследиме изјавите, па ќе се вратиме во студиото. Значи, комесарот Хан поддржува во нашите постапки кои одат во формирање на една влада која во моментот ја има поддршката од 67 пратеници, да се формира собранието, да се избере председателот на собранието, да се побара уште еднаш од председателот да се додели мандатот и да почнат преговорите за состав на новата влада, за да може после таа влада да рефлектира и да го реализира програмот за враќање на државата во евроинтеграцијскиот процес. Ние не сме дел од длабочување на кризата, како Алијансата за албанците, него сме дел од решението на ова криза, која се случува денови. И не гледам причина зашто господинот Хан да зборува со нас за санкции и така натаму. А верувам дека тој треба да зборува за санкции и тие работи со тие што секој ден работат за да имаме криза, бидејќи повеќе од јасно дека, постои едно правило дека хаосот го контролира тој што го создава. И во овој случај, тие што го создават овој хаос гледат начин за да си бегат од одговорноста што треба да го дават пред правните институции. И мислам дека јас побарав од него за во никој случај Европската Унија да не крене раце од Македонија. Единствениот пат, добар и кој има перспектива за граѓаните на Република Македонија е патот кон Европска Унија и НАТО. Државнички или кукавички потек, вака започнуваше прилогот на колешката Наташа Стојановска по однос на откажаната средба од страна на председателот Иванов кон еврокомесарот Јоханес Хан. Бурни реакции предизвика одлуката на председателот Иванов да не се сретне со Хан. Ваквата одлука на шефот на државата беше соопштена од неговиот кабинет, додека тој е на пат во Унгарија. При тоа Иванов му порача на Хан, наместо со него да се сретне со движењето за заедничка Македонија и да ги слушне нивните аргументи поради кои протестираат. Председателот Иванов своите ставови веќе му ги соопшти на еврокомесарот за проширување Јоханес Хан на нивната последна средба на 10 февруари годинава. И тие остануваат непроменети. Председателот Иванов јасно и недвосмислено порача дека нема да определи мандат без претходна јавна осуда и отфрлање на платформата од Тирана, велат од кабинетот на Иванов. Овој став шефот на државата не го промени ниту откако лидерот на СДСМ Зоран Заев ја објави програмата, накако што беше посочено идната влада и во која нема промена на Уставот, сепак за Иванов. Ниту по ова пречките не се надминати. Меѓународната заедница бара начин како ситуацијата да се разреши, а европратеникот Едвард Кукан изјави дека токму министерот за надворешни работи Никола Поповски му посочило тие уставно влада да се формира и без мандатот од Иванов. Едвард Кукан за Европски патокази посочува: во однос на втората работа што ја кажувате, јас исто така разговарав со нашите колеги од ВМРО и тие ми кажаа дека има друга можност за формирање на влада без председателот. Собранието да заседава, работи и ако некој побара започнување на собраниска седница, што е можно, и ако на таа седница некој предложи, не знам, како спикерот на парламентот или премиер, тогаш тие можат да го сторат. Јас разбрав од Никола Поповски дека има две можности и дека ова е исто така една од нив. Добро вечер. Добро вечер, драг колега. Поздрав до вас, ве слушам, повелете. Петар Христовски Пепе. Повелете. Поздрав до сите колеги и до слушате гледачи и до гледачи. Така, повелете. Јас сум секогаш краток и ти си мек, разбира, солидарен, им даваш многу да зборува. А ја ги замолувам другите да не зборуваат многу. И јас се придружувам кон таа замолба. Така. Ајде, повелете. Сега краток јасен. Ајде. Ова е хаос. Јас пак ќе повторам моето. Не се знае што ќе биде. Одложена седница за утре, тоа не знам.
овие протестираат, ова најдобро решение да не биде нешто лош инцидент да се случи вонредна состојба од 3 месеци. Секогаш го кажем тоа како на лента снимено. Тоа е моето мислење. Може многу експерти не го прифаќаат. Од канал 77 пример, не знам кој, ама не може тоа така како вонредна ваму там. Може да се реши, ќе земи војската, овој све ќе земи и нови избори. Вака дај Боже да се направи влада и собраниски спикер и све. Ја не верувам, господин Огнен. Ја не верувам. Добро. Тоа, поздрав до сите од ПП. Благодарам, поздрав и до вас од нас. Дали имаме некој друг на линија? Повелете. Огне, добро вечер, тетка Лоза. Добро вечер, Лоза, повелете. Евака. Многу сум разочарана од протестот пред Европската Унија. Тоа не личеше на луѓе што протестираат. Седнати на улица, галама, сето тоа, значи, не знам како да беа од Чад или од Сиера Леоне. Така се одесува. Ко е цивилизовано. Тоа е првото. Второто, за Илија Димовски. Што барах, како најголема политичка партија помисли дека е? Кој ние бевме во опозиција, ма ги почитувавме правилата. Така ли беше сето? Секој пат надгласувани. Сега сака тој, значи, и председателско место. Така. Тоа ќе сонува. Затоа што мнозинството сега ќе се ги распореди мандатите, местата ќе се ги распореди и тие може да си готово. Тоа е веќе во опозиција се. Како трето, Иванов, значи испадна, не знам како, ќе употребам некој збор, вака не се ништо. Јас неколку пати кога се јавувам, тоа е телевизор што нема слика, нема тон. Значи, едноставно, ама нема и со иста реторика се обраќа и кон народот, и кон... Тој се виде дека е председател на една партија. Значи, зашто да го почитувам? Нема да го почитувам никогаш. Сега падна се во вода. Добро. Да отиде, само уште ова. Ајде. Да ги овие области од за Македонија. Благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Имаме коментар кој што се однесува на вашето јавување, госпоѓо Лоза. Весна вели, па дали бре дете можеме да продолжиме да ве гледаме од оваа жена. Јас имав една замолба пред неколку дена по однос на редовните гледачи да направат една кратка пауза по однос на своите јавувања за да остават простор на останатите гледачи кои што досега не добиле можност да се јават. И тоа би сакал да може и да го испочитуваме од време на време, да не биде секојдневно, односно катаден јавувањето по однос од ваша страна. Без разлика, значи ова само замолувам. Не ви велам да не се јавувате, туку ве замолувам затоа што не можам да ви го забранам тоа. Според експертите, председателот Иванов отвори дипломатски фронт, пишувајќи писмо до меѓународната заедница, до Соединетите Американски држави, Турција, НАТО и Европската Унија, со кое се бараше да се отфрли тиранската платформа и да не се мешаат во внатрешните работи на земјава. Еврокомесарот Јоханес Хан за време на средбите со политичките лидери испрати порака на Твитер: патот на Скопје кон Европската Унија е отворен по последниот состанок на Советот на ЕУ. Но часовникот отчукува: потребно е лидерство наместо тактика. Економијата трпи, напиша тој на социјалната мрежа Твитер. Добро вечер. Добро вечер, Огнен. Ве слушам, повелете. Сашо од Кисела вода се. Поздрав до вас, Сашо. Вака сега, јас прво една молбичка имам. Ајде. Сите што спомнуваат татко на нација, татко на град, татко на ова, нека си ги чуваат татковците. Ја имам еден и не би го признал тоа. Так. Затоа што не дај Боже да имаме кој Иванов и кој некој слични кој него. Добро. Друго, многу е јасно до кај оди работава. Све ќе се направи само и само да не се оди во затвор. Значи, Иванов, мислам дека му е последно патување сега што беше во Унгарија, каде се, пошто од Азербејџан таму отиде. Од Азербејџан, да, во Унгарија. Да,
Значи, мислам дека комплетно ќе биде све забрането. Ова што го прават се, значи, ја колку што знам, јас сум дипломиран политиколог, за жал. Случајно ги разбирам, работив и тие што ме учеа, ги разбирам како идат закониве, значи, и те како има право собраниево да формира влада. Шо ако ете почине председателот? Немаме председател на собрание, немаме ова. Треба држава да иде у пропаст. Или ќе ги гледаме овие што се луѓе во еве да почнеме од еден Дурловски што 10 години му плаќа плата, а работеше во Германија или Италија или во Австрија, ајде сега да не спомнуваме кој кај бил. Ама зимаше плата редовно тука и стажот му тече, нормално дека ќе вика на овие протести. Кои се тие? Ова се административци, ова не се никој друг и ништо. Значи, јас ви кажам, треба да одиме понатаму. Држава ни пропаѓа. Дали сме свесни што све може после ова хан да го направи? Дали се свесни? Дали мислат, дали сака да се освести народот? Јас се извинувам вака, меѓутоа татковци не спомнувате, имам ја мој татко. Так. Ви благодарам многу, имајте пријатен ден. И јас вам ви благодарам за јавувањето и пријатен ден. Клучните пораки кои Хан и тројцата европратеници им ги носат на политичките лидери во Македонија беа објавени на социјалните мрежи и тоа пред делегацијата да пристигне во Скопје. Една од нив ви прочитав, која што завршуваше со делот дека економијата трпи, односно економијата страда. Другата вели: итно е потребна нова влада за да се спроведе реформи. Нема време за губење, стои на Твитер. Станува збор за конзистентни ставови на Брисел кои се поклопуваат со пораките на шефицата на европската дипломатија Федерика Могерини, која по неодамнешната посета на Скопје на македонските политичари им порачат да не си играат со оган во поглед на меѓуетничките односи. Хан и европратениците Едвард Кукан, Кнут Флекенштейн и Иво Вајгал се среќаваат со представници на парламентарните политички партии, а конечната изјава е предвидена вечерва по последната средба со лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски. Председателот Ѓорѓе Иванов нема да се сретне со еврокомесарот, а од неговиот кабинет информираа дека ставот на шефот на државата е непроменет. Иванов бара осуда од меѓународната заедница за платформата на албанските партии во земјава. Инаку, средбите на четворицата дипломати со политичкиот врв во Македонија првично беше предвидено да започнат напладне, но пред пладнето агендата се промени и првата средба на Хан започна кратко по 14 часот. Добро вечер. Добро вечер. Ве слушам, повелете. Сега Хан заедно со Сева и со тебе да дојдат и да направат муабет, да кажат до кај ќе иде и како ќе иде Македонија. Каде тоа? Нели ви е срам така да зборите? Кому му се обраќате? Срамота е тоа што се прави. Со здравје. Пријатно и до вас. Следниот пат кога ќе ви постави некој прашање, културно е да возвратите на прашањето и да дадете одговор. Дали имаме некој друг на линија, повелете? Добро вечер. Добро вечер. Ве слушам, повелете. Само намалете го тонот на телевизорот за да не ви доцни гласот. Да, готово веќе, готово. Ајде. Ало? Да, ве слушам, повелете. Во програм, значи, во програм сум, нали? Да, повелете. Да. Господин Оглен, не барајте младот од човекот, што и тој е вмешан, значи, во Арамилокот, со другите арами, ако дојде нова влада, и за него ќе има место на клупата во судот некаде у средината, до многу други патриоти на джепот. Сега, ако дозволите, кратко, уште за гледачот од Долно Дупени. Значи, вака, јас сум вика од село Долно Дупени. Добро. Долно Дупени се наоѓа близу грчката граница, која не е во функција, значи Маркова нога во Преспа. Кај Маркова нога, така? Јави, секој ден седи пред една продавница во селото и секојаш е во кавга со нас селаните. Повеќето селани го викаат Толјајца, збор што е за мајтап во нашиот преспански крај. Благодарам многу.
Благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Да, значи границата која што не е во функција кај долнодупени и горнодупени во преспанскиот дел е Маркова нога. Јас би сакал сега да паузираме со гледачите, а да направиме вклучување со колешката Кристина Атовска, која што ги следи протестите кои повеќе од 2,5 недели се одржуваат по улиците, особено низ градот Скопје и останатите општини низ Република Македонија, и за да ни ја пренесе атмосферата која што се случува таму и дали според видувањата и зборовите на организаторите. Кристина, доколку се слушаме? Со цело свое битие и македонски код. Кристина, се слушаме? Со огромна љубов за Македонија. Дали Кристина, бидејќи организаторите кажаа дека ова требало да бидат денеска најмасовните протести досега организирани од страна на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија или четвртиот Илинден, дали нивните очекувања се исполнија? Се уште не можеме да дадеме оценка за тоа дали се исполнети нивните очекувања. Пред собранието на Република Македонија навистина има многу луѓе, меѓутоа навистина не знаеме дали е тоа она бројка која организаторите ја очекуваа за денес. Инаку пред малку почна говорите од говорница дојдовте во Македонија. Богдан Илиевски, организаторот на протестот, е првиот говорник, а тој им се обрати на присутните со ја победивме тиранската платформа. Тој се разборуваше дека господинот Јоханес Хан, еврокомесарот, не е добредојден во земјава и исто така кажа дека нема да се биде прифатен на тиранската платформа. Од она што можеме да го забележиме овде на протестот, демонстрантите носат плакати со написи ЕУ покажете малку почит. Дали дојдовте да ни помогнете? Односно демонстрантите да ни ја ставите без силката на вратот? Пред ова директно вклучување, исто така ја пренесоа истата порака за еврокомесарот Јоханес Хан дека не е добредојден во земјава, дека нема што да бара и му порачаа да не се меша во внатрешните работи на Македонија. Господине Хан, дали сето она што сакате да ни го наметнете во Македонија важи кај вас дома во Европската Политичките партии овде се протестира, се држат говори, се очекува Господине Хан, овој народ нема да си ја преваде татковината. Екипата на 24 вести останува тука сме да ви порачаме дека протестот и да видиме што е барањето за прифаќање на тиранската платформа во Македонија е исто како да барате од САД да ја прифатат нуклеарната програма на Северна Кореја. Ти благодарам за ова вклучување и за преносот од случувањата на протестите кои што се случуваат во изминатите повеќе од 2,5 недели. За сите останати детали се вклучуваш и во следните информативни изданија, доколку нешто се случи претходно, ќе те вклучиме и во мој термин. Тоа беше колешката Кристина Атовска од пред собранието на Република Македонија, од каде што и ни ја пренесе атмосферата на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Јас би посакал во продолжение, доколку е можно од режијата, ако ни имаат подготвено, да го проследиме и прилогот на колешката Сонја Јанковска, за потоа да се вратиме во студиото, да вклучиме уште 2-3 гледачи, па ќе продолжиме практично со она што и е на ред на програмата на телевизија 24, вестите во 19 часот, но во меѓувреме, доколку е подготвен прилогот на колешката Сонја Јанковска, да го погледнеме. Откако еврокомесарот Јоханес Хан одби да се сретне со представниците на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија, попладневот ја излегоа на протест пред седиштето на Европската Унија во Скопје. На протестот им се приклучија и вработините од фирмите на бизнисменот Сеат Кочан, за која е одредена мерка притвор и се бара со меѓународна потирница. Демонстрантите пристигнаа неколку минути откако Хан влезе во зградата. За цело време додека еврокомесарот беше во седиштето, извикуваа пароли против Европската Унија. Им порачуваме да не ни се мешат. Фала му на Бога, имаме ум. Нашата Македонија и без крал од 1014 година од Самуил остана Македонија. Други сами не знаме себе да скроje капа, а нама Други да ни солат срамота ово што се работи. Не примај. Да даде Господ да не стигне где тргнам. Не се пожелни овде кај нас. Затоа што ја застапуваат тие се соросоиди. Чувствуваме дека е загрозен нашиот идентитет
дека сака да го уништат македонецот, овој господин нема време да се сретне со 450.000 избирачи регистрирани на оваа држава, граѓани, граѓанска држава. Трча да дојде да го види села со 3 пратеника. Демонстрантите ги обиколија речиси сите влезови на зградата со цел да го сретнат хан и да му ги упатат пораките дека Европската Унија не треба да се меша во политиките на Македонија, но не успеа да се сретнат и по околу час и половина си заминаа. Така, во меѓувреме додека ние продолжуваме со емисијата, во уште еден прозорец на вашите екрани ќе гледате атмосфера од случувањата, ете така, од случувањата за време на протестите на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија, а ние продолжуваме. Добро вечер. Добро вечер. Ќе може да почекам? Сакате да почекате да гледате или сакате да зборувате? Во програма сте, господине, повелете. Добро, фала. Повелете, ве слушаме. Ало, добро вечер. Добро вечер. Поздрав, Огнен. Поздрав и до вас, Николче Доктичево, повелете. Благодарам, сакам да поздирам и со апетит и со почит према вас, значи, и во однос на граѓаните, ама жал ми е што такви личности кои се јавуваат, не би сакал да навредам, он е еден голем страм, мизерен за нив, кои излегуваат пред медиум, ги слуша Европа, како се понашаат. Значи, Европа свати како менталитет имаме ние во Македонија. Ништо повеќе од она што ние не го постакуваме доброто. Значи, ние знаеме само за лошо зло. Јас се прашувам, дали свесен е овај народ кој излегува дека ќе влијае на неговиот живот, на мојот живот, на вашиот живот, да ги бранат оние криминалци кои се влезени во криминал невиден и не бараат начин и средства. Значи, по никоја цена, како да се одбранат? Толку народ заслепен, дали чип вграден во нив и покушуваат да навредуваат. Некогаш, ни посакувам никогаш, значи заев, да ја повика другата страна од кои 600-700.000 гласачи и 300 неопределени ако изгледат на улица. Бог да не даде. Нека биде Господ со нас, нека им даде памет, нека размислат на се за доброто на државата и за доброто на сите граѓани. Дошта е со навреди, дошта е со закани и клевети. Како према нас, како према вас и према сите. Јас мислам, конечно, Заев е доволно паметен, умен, ќе се направи владата, ќе си дојде свежонија, а тие после нека излезат на улица и нека прават нереди. Па не знам како ќе поминат. Поздрав се на него. Поздрави до вас, благодарам за јавувањето. Следен на линија, повелете. Добро вечер, Огнен. Добро вечер. Добро вечер. Добро вечер, ве слушам, повелете. Хан го не сакаме, ама парите ги сакаме. Чии пари? Од странците. А, на Европската Унија и на НАТО ли? Да. Тие парички си ги сакаме и то како? Од нашите македончина, што се паричките си ги зедоја в джеб, си накладоја убаво богатство и си уживаат и сега нив ги нема, а народот пати по улиците онак. Так. За гревој и за жал. И ќе продолжат овие, ама не знам до кога. Ако ги побара странецот парите назад, што ги собраја сите, не знам каде ќе одиме. Пријатно, Огнен, се на јубо. Пријатно и до вас, благодарам за јавувањето. Дали некој има друг на линија? Добро вечер. Добро вечер. Дали имаме некој на линија? Ако не, тогаш да видиме малку атмосфера. Режија, зголемете прозорец, тргнете ме мене од екранов, пуштете малку тон. Додека фонов ми тече вака и струи оваа зуење од убава енергија, да ве поздравам, да ви честитам, да ви ги дадам моите комплименти, да ви кажам дека ова ми е ново и ваква убава трема не сум имал одамна. Да ве гушнам сите и да ве замолам да најдете сила, затоа што ми изгледа кога сум дома и кога сум по тренерки и сите имаме телевизор и сите сакаме да одмараме, а не другите да ги замараме. Луѓе, кејф ми е дека сум дел од ова друштво и сакам да се гледаме уште многу пати. Вака, додека не биде тоа што треба да биде. А и поинаку... Так, имаме гледачи на линија, велам добро вечер, кому повелете? Добро вечер. Ве слушам, повелете.
Видете вака. Јас хевам повеќе. Молам? Кажувам дека после изборите Македонија ќе влезе во уште длабока економска и политичка криза и тоа се случи. Добро. Целта е да се одбранат четворите луѓе во права поради своите дела кои правиле, а овие што се на улица обични платени. И едните директори на некои театри, уметници, не знам што уште не, като и Друговски се јавил од таму. И тој, и некој Богдан го спомнуват, не знам што да меѓуличиве говори, Стапанци, ја ги викам, Хрвати, тоа е тоа. Меѓутоа, целта им е, че порите луѓе да се одбранат, се знае кој ќе што се. Друго. Нас, Европската унија, ако не ни помогне, постојано ги дава парите. И сад, у Македонија даваат пари, други држави не даваат. Ако они нас не паталот на еден начин, како што бараат овие, сега се отстативат од Европска унија. Кој ќе нас не помогне? Русија не помага, она само зема пари. И ги вара криминалците, за да ги трошат само парите, во одреден период, и после ќе ликвидира. Тоа е јасна работа. Друго така. Ајде. На овие луѓе, што се на улица излезе, тие што се говорливите знаат кои се што се, и ние ги знаеме кои се и што се, меѓутоа има дел земји што излегуваат, дел што не знаат зашто се таму. Им кажа таму некоја платформа, па ја ќе кажам вака. Србија има своја платформа на чртање. Има Грција Мегали идеја. И таа е платформа на Грција. Па сите имаат, и Македонија има платформа, Тодор Петров има платформа за Македонија да се одбедиме. Што правиме сега, значи сите имаат своји платформи. И сега нив ќе им каже некој, на тие што не разбираат некои работи, јас пак ќе напомнам, јас сум историк. Ја ги знам тие работи. И Македонија има своја платформа за обединување. Меѓутоа не е можно тоа. Тоа е само на хартија писано и ќе биде вака, ќе биде така. Не е тоа така. Како некој се замислил некоја работа. Па така и ова статија. И сега сакам да кажам една работа. Не, ви благодарам за јавувањето. Ќе мора да оставиме простори за други гледачи. Дали имаме некој друг на линија, повелете? Добро вечер, поздрав до вас и до емисијата. Поздрав и до вас од нас, повелете. Значи, по-кукавички потек да избега председател на државата да се сретне со представникот на Европската унија, да избега од неговата одговорност како председател на оваа република, не постои во историјата на ниједна држава на светот. Неговиот ментор дефинитивно го испрати кај најголемиот националиста моментално во Европа, за да најде некое привезиште да избегат реалност. И праќа некои пораки со граѓански форуми и со сето тоа. Да се среќаваат и да разговараат. Колку се сеќаваме, 2,5 години траеше процесот на демонтирање на ова криминално здружение, злостовничко, кое е на крајот на своите снаги. И ова се последни за нини трзне. Во ниједен момент, ниједен од организаторите, нити на 17 мај, нити на Шарената револуција, нити на не знам, на сите можни протести кои се одржуваа, не го повикуваа народот да разговара со меѓународната заедница. Постоја легитимни представници на опозицијата. Легитимни представници на опозицијата во овој момент се ВМРО, ДПМН. И треба да седнат да разговарат, имаат ако се маши. Меѓутоа очигледно се работи за кукавици. Не сакам да зборувам кои се не се појави, кои што плюкале со години наназад према ВМРО ДПМН. Ево ќе почнам прво од Дарко Мјалковски. Со мене работеше во еден телевизија. Ја го знам неговиот став. Толку ли него му се потребни пари за организирање неговиот фестивал за деца? И е зависен од тие луѓе. Страшна работа. Изгубени се сите критериуми и норми на нормални луѓе. Овие луѓе што ги гледам, што излегуваат дел од нив, овие својот идентитет. Така. Бидејќи завлегуваме веќе во да, јас ќе ви се извинам, бидејќи завлегуваме веќе во терминот пред вестите во 19 часот, ќе ве поздравам, ќе ви посакам пријатна вечер. Може линкот веќе да го тргнеме режија за да се
одјавиме од овој прв дел на емисијата Мој термин. За крај само можам да прочитам коментар кој што ни го испратија на фан страницата на Мој термин. Се вели оги едно прашање, кој овие ги финансира и дава пари за вакви квази митинзи, чиви пари се трошат за бини и за организација на вакви бурлески. Зашто уместо да се трошат пари за школи, градинки, студентски домови за живот, моја убава држава. Поздрав и до вас, Мишко. Одиме со вестите во 19 часот и најновите информации на колегата Младен Чадиковски и екипата на телевизија 24, а се враќаме потоа заедно на оваа тема да продолжиме таму каде што ќе застанеме. Пријатно.